Добар ден. Добар ден. Чекам. Може да видиме. А? Нема се. Колку пакета денеска? Не можам да. До сега имаш предадено? Нема. Немаш. Аерија некаде? Аерија. Друго, добро. Цена нема ни една реална. Чекаат се. Да, нема, нема точно, нема, нема, еве. Заради тоа чекаат. Заради тоа е цената што се тоа работи. Колку треба да биде? Абе, колку ние, ја може да барам многу, али за мене не е. Калкулација колку имаш направено? 10 евра тутуно да не би, ова се збира лично, и то во 3 сата ноќе. Ајде, по група ти. Јас ќе земам 4000 евра. Даноци, орање, За да го производство е. Почитувани медиуми, денеска сум на посета во Прилепскиот регион, поточно во Прилеп, во Тутунскиот комбинат. Практично да направиме увид во текот на откупот на тутунот реколта 2024 година, иако последниот законски рок од 15 декември сѐ уште не е на прагот, меѓутоа гледаме дека дел од тутунарите го имаат предадено својот труд. Согласно податоците кои што се водат во системот, до сега, до вчерашниот ден, се откупени 1 400 000 килограми со просечна цена од 374,30 денари. Истиов е исплатен негде околу 45% према земјоделците. Земјоделскиот инспекторат го следи овој процес. Ние како министерство сме во комуникација со сите здруженија, со сојузот кој што е овластен од мојата страна, и го следиме целиот процес кој што се надевам дека веќе после викендов ќе добие на интензитет, бидејќи сега се празници и временските услови дозволува да се сработи тутунот за предавање и веќе од идната недела очекувам дека ќе имаме зголемено предавање на тутунот од оваа реколта. Повелете со прашање. Дали ќе бараат повисоки цени, значи дали има договори со откупувачите, што се случува? Видете, ние како влада, како министерство сме во постојана комуникација и со откупувачите, и со тутунопроизводителите, и со сите здруженија кои што гравитираат од овој сектор. Јас само сакам да упатам една јасна порака до сите тутунопроизводители дека оваа година ќе бидат многу позадоволни од минатата година. Просекот кој што ќе се постигне на ниво на држава ќе биде поголем од минатогодишниот просек. Едноставно, ние како држава никогаш и како министерство нема да дозволиме да има разочарување како во минатата. Жалам што сега имаме преполовен род, меѓутоа како влада работиме веќе од наредната година заеднички, партнерски да го враќаме квантитетот на тутунопроизводството, бидејќи тоа е многу важно и од социјален и од економски аспект за нашата држава. Едноставно, да скратам, многу повисок просек имаме од минатата година и ние тоа нема да го дозволиме да биде на разочарување на тутунопроизводителите. На подсекторската група. Како ќе се постигне тоа за да биде повисок просекот, бидејќи еве тутунарите велат дека горе-долу Ние сме, повторувам, во комуникација со откупните компании кои што се регистрирани во Министерството за откуп од тутун. Сме во комуникација, разговараме со нив. Од друга страна, државата го следи текот на откупот и ако треба дополнително да интервенира, ќе интервенира во овој сектор. Едноставно, ќе имаме многу посериозен, односно повисок просек од минатата година. Тутунарите не треба да бидат загрижени. Ние сме сериозен партнер како влада, како министерство и нема да дозволиме да се случи разочарување. Напротив, ќе има големо задоволство. На подсекторската група, Сојузот на тутунските здруженија собрание достави предлог и годинава субвенциите да бидат 100 денари, бидејќи и годинава е намалена. На подсекторската група, колку што сум информиран, се разговарале за повеќе предлози. Едниот од нив е за евентуално изнаоѓање на пренамена на оваа култура во некоја друга, за оние кои што сакаат да се преориентираат и дополнително да се интервенира од страна на државата за зголемена субвенција. Повторувам, ние како влада, како министерство го следиме процесот и во дадениот момент, согласно нашите проценки, ќе интервенираме, едноставно да го заштитиме трудот на тутунарите. Нема да дозволиме да има разочарување. Повторувам, просекот кој што ќе се постигне од откупна сезона 2024 ќе биде многу повисок од ланскиот откуп. Дали се сите отворени пунктови во земјава, колку, како и дали има проблеми? Вкупно пријавени 287 пункта, од кои отворени се 280, уште седум пунктови не се отворени, ќе бидат наскоро отворени. И дали има некои проблеми или? Откупот се следи тековно, сега за сега инспекторите се на терен, нема никаков проблем. Добро. Министерот е тука, се видовте, тече веќе откупот, каква е состојбата во овие последни денови на терен и на кај камерите? Состојбата на терен е многу поповолна во споредба со почетокот, ради тоа што е многу зголемена динамиката, а за зголемување на динамиката па помогна временските услови, ради тоа што има добри услови за домашната манипулација, правилно да се сработа и да го донесат тутун. Како што гледам и на теренот, производителите се задоволни. Во моментов сето се купува на прва класа, нема одбитоци. Она успеавме да договориме со да нема класи, значи да оди сето на прва класа. Сме во преговори со откупувачите и понатака со министерството да дојдеме до поголема цена, па ќе видиме во наредниот период дали ќе успееме во сето тоа. А ние не отстапуваме од Благодарам.